И здраво, мои предплатници, здраво на сите што не се мои предплатници, добре дојдовте во денешното видео, каде што денес ќе правиме рум тур по ваше барање. Видов дека на двата лајва кои ги правев пишува да правам рум тур и еве еден рум тур, можеби нема да биде ваков специјално, ете, немав некои поише идеи за видео, па затоа еве ќе направиме еден рум тур. И може да започнеме. Значи, вака, најпрвин, кога ќе се доближите, ова е мојата врата. Овде имаме некоја икона, и тука е мојата врата. И, значи, кога ќе отворите оваа врата, стопнувате на едно тепихче, малецко тепихче, кое што јас порано го користев за... Користам за кај компјутерот, значи за не ми биде ладно на нозе, тоа значи узима. И толку за ова тепихче, сега на која страна се свртиме? На десно. На мојата десна страна има само плав зид. Ако се свртиме уште еднаш десно, ќе видиме повторно мојата врата и моите закачалки кои ја никад не ги користам, бидејќи не знам, многу ми се глупи некако. Но добро, и сега ако се свртиме уште еднаш десно, гледаме моето биро. И сега, тука е, не знам, нешто пластично, пошто кога капе ова, знам која е зимовска капе, но мислам веќе дека не капе, но нема везе. Ова е додаток за камерата. Ова е педарка која користам јас кога идам на тренинг или негде кога излагам. Ова е некоја си крема која мислам дека не, ја сигурно ова не ја користам. Тука исто имаме додатоци за камерата. Ова е моето, како да кажам, приборче кое никад не го користам. Мислам дека ова ништо тоа веќе не работи. Ова исто така за камерата. Значи ако стиснам нешто, ова можам да ви исклучам. Тука имам количињата кои сигурно ги имате видено во минатите видеа со кои ќе си играм, кој ми е досадно. И ај, ќе ми отидеш. И сега. Тука имам едно CD кое за пред некој време го имам користено, нешто за на компјутерот. Тука имаме една слика од мојот клас, и еве сум јас тука најголем шупак. Ајде мавни фокус пичката матери. И добро. И овде ми е поковката за камерата, за водоотпорност, која користам кога негде идам на базен. Ова ми е принтерот, не знам дали кажав, добро, кажав. И сега, кога ќе крениме глава, овде имам уште исто така една икона, која се молам пред секој тест математика за да извадам двојче. И само два пати имам извадено и не знам, може ќе идам на полагање. Добро, да продолжиме. Исто така овде погоријаме еден лист кој ќе ми остане во успомен, онака, првиот мој совер кој јас сум го организирал лично. Може го знаете, не знам. Тоа беше соверот кој го правевме во октомври. Тук имаме една пушка која јас имам изработено. Нешто би требало да изгледа како калаш, која не е доработена. Гледате овде, може да се репетира. Ако сакате некој, ќе ви покажем и туторијал како да се направи. Јас со оваа пушка ја правам само од гледање, онака на YouTube ја гледав како е испадната. И онака јас сам ја правам. Потоа, овде имаме книги «Развој на транспорт», некој си... Овие не дека ја учам во стручна школа, собраќајна струка, не дека ја сварно сум си ја купил, туку ова ми од четврто, не знам, за роден ден ми има донесено. Овде имаме нешто за растенија, потоа имаме тука некоја си камера која за компјутер која не ја користам, бидејќи е многу, многу слаба, планирав со неја за лайв да правам, но ништо не испадна. Тука имаме еден маус кој, значи бежичен маус кој не го користам, бидејќи мислам дека е расипан, не знам ни зашто. Тука имаме исто една камера која повеќе не ја користам, мислам, нини сум ја користел, која е 6 мегапиксели и е многу слаба.
Тука имам некој телефонче кој е мој, мислам дека е првиот мој телефон кој го имам, кој го имав, а? И веќе не работи, мислам дека. Овде имам клучеви од собата и така. Овде имам нешто околу за меморијско, нели се става како камера. Овде уште едно исто така, овде имам за мачкање, овде имам USB 8 гигабајти, мислам дека. Чекај. Да, 8 гига. Чекај, се гледа. Не се гледа. 8 гигабајти. Ова само го купив за Андре да ми ги прати видеата од собирот. Добро, овде исто имаме тука некои додатоци за камерата. Тука имаме отоа за маусот, без забежичен шо е. Тука имаме нешто ова касо и каше зашко, не е битно. Ја не го користам. Тука имаме ова кремава што се мачкам. И добро, значи завршивме со ова полица. И не кажам ова сато што го имам од Gadgetzer United, не знам ни зашто го користам, но добро. Идеме понатам. Тука е мојот рутер кој може би го имате видено во видеата кога снимам со сестра ми, кога не знам како се каже тоа, што правиме кога немам интернет, кога го лупав од земја. Нема везе, тука имаме бежичен телефон. Гледате ли дека најважните ствари стојат кај мене, дури бежичниот телефон. Значи кога ќе ми дозвони, јас сум тука центарот на мојата куќа и јас се јавувам. Тука се моите звучници кои многу се лоши, кои ич не убав звук вадат, но ете ги користам. Тука е мојот монитор, кој деме ќе натачне шо на тоа се не уклучат. Тука е мојата тестатура која се мачам со нези, кои овие долниве тука ништо не работи од нив. Баш ништо не работи. Овде е мојот маус кој го користам, мислам дека веќе има 7 години. Кој тера некако. Тука имам една ламба која многу ретко ја користам. И тука имаме атлас кој јас не го користам многу често, тука само го носам у школу колку за не ми пишуваат минус. Тука имаме стегачи да, за мојот тренинг. Тука имам шише вода која е кузни од кога. Тука имам исто книги, како што кажав. Кога ќе погледнеме надоле, имам некој шалче тука, а тука имам таворетка која си ја користам за подпирање на нозете и тука си гледам серии. Тука имам за брицкање, кој сега веќе неам. Тука имам топ, значи со кој ги имам правено ова тука, што е пушката. Тука ми е кукиштето кое ќе го треснам од земја и уште еднаш ако се расипе ќе го правим саксија. Тука кога ќе го отворите тука и ќе најдете еден куп тетрадки, може да најдете и од четврто одделение, од што не ми е средано ич. Тука фиоки имам, кај имам листови, така глупости. Тука имам исто така некои глупости, оде поише мислам дека ми се кабли кои не ми требаат с картови. Тука чувам нешто за компјутерот, ава ковката. Тука мислам дека ми е за камерата, да е мило за камерата. Тука ми се исто така имам кабли кои не ми требаат. Тука ми се... Ај, се скрши. Тука ми се чорапите. Што ги чувам и сега преминеме на столиците. Знам дека често овој од тука ака ме гледате. Тука ака ме гледате, пошто тука снимам, пошто имам светлина. Но еве тука сега да ви представам, тука е моето капче. Мислам дека и по тоа сум познат по капчето, нема везе. Продолжуваме понатаму. Тука ми е моите панталончиња, како да ги наречам, тренерчиња кои ги користам за паркур. Тука ми се оваќе, се ми се патиките за паркур. Тука имам тренерки за паркур. Тука ми е ранецот кој го користам за у школа.
Ова ми е маицата Теомен, која многу, многу, многу ретко ја користам. Тука исто имам некои маици. И сега да преминеме на шкафчето. Шкафчето кој ќе го погледнете на прв поглед, изгледа како обично шкафче. Но тука кој ќе видите една дупната топка која ми беше подарена за роден ден, не знам од кога е ова, само не знам зашто се чувам, бидејќи само ради Челзи, бидејќи најавам за Челзи, но нема везе, продолжуваме понатаму. Сако ќе отворите овде, немам ништо, имам некој горе некој перници, тука кошулите ги чувам таму, нешто со свечени моменти, бла бла бла, многу свечени. Добро, нема везе, продолжуваме понатаму. Тука на мојата десна страна исто така имаме мечиња. Мечиња кои не знам дали како мал сум си играл со нив. Тука имаме еден далматинец. Тука имаме исто така вече, овде имаме исто така вече, тавија вече и овде имаме вече и овде имаме вече. И сега да се спуштиме малку подолен. Тука имам парфеми кои не знам дали некогаш сите сум ги искористил, но еден од највеќе што ги користам е овој и ми е омилен. Може го знаете, може не. Потоа тука имам слика исто така од мојот стар клас кој го учев во основно училиште, во Цеделчев, еве сум јас, најголем шупак. Добро. Тука имам некој чаши кој ни ги подари газдарицата од одмор од Грција, бидејќи не знам сме биле многу добри гости, бла бла бла, нема веза. Тука исто така имам еден алманах. Еден алманах кој ни беше направен во пето одделение. Очо ни беше толку мила професорка, ти че ја да се најдам, кај сум ја? Еве сум ја, човече. Видете таа фриз. Тој фриз, видете го, леле. Сега ќе ви прочитам. Теодор Богојовски го кетере наш и кога нешто не знае, најмирен е во клас. Тој на физичко футбол бараше, а ако немавме физичко, со сите се караше. Пиес, ама си бистар коматна вода. Бог да чува. Бог да чува. И така јас си бев најбојдил клас у футбол порано, и така многу си се дервирав, и уште си се дервирав, до ние да продолжиме. И овде, на мојата подвода полица, имаме исто така парфеми, но исто така имаме и некој невидни луѓе. И овде имаме, овде ги имам тие од основно што ми се од полуматура. И тука имаме една слика која... Каде шо ја со мојот братуче многу, многу, многу брзо возиме. Може го знаете тој братчет, може не го знаете како мал, но сега го знаете, тој свири на гитара, ќе ви оставам послем линк, ако сакате да го видите неговиот канал. Исто така тука имаме некој количе која многу си играв ја порано со како мал. Тука пак има некој залутана маст која ја користам. Тука имам исто така едно мече кое не знам ни зашто ми служи, не знам ни зашто ги чувам овие работи. Се си имаме на последниот кат, можам да кажам. И тука има една слика која, ако ме следи на Facebook, ја знае. Тука јас со балонче некоја. Алја, тука се спрема некоја нова година. И тука имаме од полуматура слика. Јас сум тука. Да, јас сум тука. И тука имаме од алманах, тоа нешто, од алманах за од полуматура. Знам сега си вика да шо ова само алманах, али тоа ми беше од пета, ова ми беше од девета. Сега да имаме понатаму, овде имам исто така мечиња. Таму имаме мечиња, и само мечиња. И тука најдоле, во овој шкаф, имам ова! Значи овде имам дресови кои ми се мали, кои ми се големи. Ова ми е, не знам, овие сум ги носел кога бев така помал. Но сега веќе не ги користам, само кога играм футбол. Па ни тогаш, што се вика. Но добро, нека ми останат успомен. Тука пред мене е телевизорот.
Да, телевизорот, кој најголемото време го поминувам тука, пред него. Тука имам еден шкаф кој ми стојат моите алишта, не ќете да видите колку е растурено. Тука ми стои бумот, тука имам една слика која мо сакате да видите, 100% сум сигурен дека сакате да видите. Чекам, ото зумче да кнем. Видете го тој зуб, зуб, вие го тој зуб, видете го, видете ја таа шишка, човече. Таа шишка која сум имал у трето одделение, кој правевме фризури пред огледало, бе, брат. Тука имам една поаселна слика, која сум со дедо ми. Ова ми е едно од поаселните. И тука имам уште една слика, брат, со брачет ми. И тоа пак нешто возиме, ме, разбираш? Пак сме некој фазон. И сега ќе ви оставам нешто тука да кликнете и ќе отидете на неговиот канал, ќе видите колку е сменато од овие слики тукаше, тоа не е толку битно, ќе видите дека он прави кавери метал верзија на наши некои народни песни и многу добро го прави тоа човекот и субнете му и така. Друго што сакам да ви покажам, да. Тука имаме една гитара, брат. Една гитара која мора. Порано ова работеше. Ова беше кај баба, порано знам. Но ја свиривме и мислам дека искршивме ние, брчедите. И така да, веќе ова не работи. И тука, каде што највеќе поминувам време, а тоа е креветот, кој ми е многу растурен, кој ќе си легнам сега. И знам дека вас сега ќе ви се присака каде си легнете. И тука стварно поголемото време го проведувам. И сега, кога ќе се пуштите доле, гледате еден пробиден кабел кој тука е бумот, тука е приклучен телевизорот, а тука ми е приклучен пуњачот кој седи нонстоп и тука ми е телефонот кој ми се полни. Тука е далечинското од телевизорот и ова ми е платата секој ден која добивам од YouTube, моите што ми ја носат. И тука на оваа столица ги имам работите што ги носам за во школа. Исто така не кажав за оваа маса, бреме дисточе. И ова не кажав маса, бидејќи не ја користам скоро за ништо, освен да потпрам нешто или да оставам. Тука исто имам некој ова од селфи стикот кој го скршив. Тука имам некој календар, не е битно, ја ова не го користам воопшто. Оваа маса никогаш ја тргам, никогаш ја гледале, тука имам правено вежби, тренирам тука некогаш, но тоа е многу ретко, тенкога времето е надвор лоша. И не знам што повеќе да кажам, мислам дека се ви покажав. Е, уште еднаш панорамска. Ќе направам на мојата соба. Ова мислам дека е најдоброто издание што можев да покажам. Мислам дека баш се покажа. Не знам, овде мислам дека не знам ни дали имаше потреба од ова, освен да ви кажам што како, бидејќи секој видео кај што го имам снимено, мислам дека секој кадар го имам опфатено во оваа соба. Не знам што повеќе да кажам. Тоа би било тоа за ова видео. Ако се допадна, ставете лайк. Ако не, дислайк. Субскрајбнете, најважно. Да стигнеме до 800 субскрајбери. Па за 1000, ете, ги ведев еден специјал. Giveaway вај да ќе биде. Но, ќе биде ни 1000. А после на 1000, уште... Значи, ако стигнеме до 1000, кога ќе стигнеме до 1000, ако стигнеме, ќе има, значи, за giveaway. За giveaway. А кога нели како ќе стигнем, кога ќе направам за giveaway, ќе направам уште еден за 1000 субскрајбери кој ќе биде, се надевам дека многу добар специјал. Така да останете ми со здравје и се гледаме во следно видео. До тогаш, поздрав. Чу.